На годишно ниво негде околу 12 до 19 или 20 случаи. Зборуваме вкупно во Македонија, затоа што ние ги земаме и податоците од судско-медицинските одделенија во Тетово, во Битола, во Штип. Зошто е алармантна бројката во 2013? Бидејќи веќе во првите шест месеци се надмина вкупната бројка која што имаме на смртни случаи во 2012 година. На годишно ниво во 2012 година имаме 18 смртни случаи, а значи за споредба во 2013 веќе 19 случаи во првите шест месеци. Најчесто се сретнуваат мешавина од дроги, односно мешавина од опијати со бензодиазепини, потоа со алкохол, метадон, потоа марихуана, кокаин. Значи, користењето на повеќе дроги истовремено е многу поопасно отколку користењето на една дрога. Значи, две третини од вкупно 223 испитаници опфатени со најновото истражување изјавиле дека имале лично искуство, односно биле предозирани од опијати, и поголемиот број од нив, значи некаде околу 70%, се предозирале повеќе од еднаш. Што укажува на тоа, го потврдува фактот дека опијатното предозирање претставува проблем кој треба да се решава.